Алармантна е ситуацијата, ја губиме државата. Толку се самобендисани и одсутни од реалноста, што пред извесно време слушнав како еден владин висок министер, педагог, на народот му вели: „Па не е покачен целиот леб, покачен е овој најевтиниот.“ Они заборавиле како Марија Антоанета се однесуваат. Они заборавиле каде газеле до вчера. Избегале од народот. Вели: „Нема да ветуваме дека ќе имаме 500 евра плата, но ќе покажеме методологија каде што ќе докажеме емпириски дека можеме да дојдеме до 500 евра плата ако ова и ова го направиме. Нема да ветуваме дека сите пари ќе бидат кај граѓаните, а од друга страна ќе воведуваме нови поголеми даноци да им ги земеме назад тие пари. Туку ќе ветиме достоинствен живот за сите граѓани, онаков како што сега го немаат. И тоа ќе го ветиме и ќе го направиме тоа. И тоа ќе го направиме уште во првиот мандат. А потоа граѓаните нека судат дали тоа што ние сме ветиле и нека пресудат било од збор, или тоа што овие лажговци го ветуваа е нивното збор или од лага. И јас сум подготвен за ова да дебатирам секаде, на било кој медиум, да одговарам на било кои прашања и да се докажувам математички, ако треба, за сето ова што го зборам. Дека ќе го направиме. Но, за жал, гледате, тој истиот кој што до вчера се перчеше, храбро викаше дека ќе излезел на дебата со премиерот тогашен, бидејќи бил опозиционер. Сега пак, кога е премиер, заборавил на тие негови изјави.